Благодарам, претседателке. Почитувани колеги, почитувана колешке Тренчевска, кога зборувате за кратење на средства, должни сме да појасниме дека тука не станува збор за кратење или за негрижа, туку станува збор за сериозна, одговорна пренамена на буџетски средства со цел подобра ефикасност и реална поддршка на граѓаните. Оваа влада преку ребалансот не ги укинува, туку ја засилува поддршката на ранливите категории и презема реални мерливи чекори за сите категории на граѓани. Со години гледавме ваши испишани огромни ставки на хартија без ефект на терен. Сега средствата се насочуваат таму каде што се навистина потребни, а тоа е одговорен и вистински пристап кон социјалната политика и младите и кон сите сегменти кои што се суштински важни во општеството. И на крајот од денот, вистинска социјална политика не е само паричен надомест, туку економија која што вработува, инвестира и создава. Благодарам.